Пушта, но е веки. Трема имаше. Не, не. Не, шалам се. Калина днеска ми е на моя подкаст. Калина е изберена 2022 година за IT женски предприемач на годината топ 10. Или точно какво беше, ай кажи ми. Така е. Здраво, Иван, фала, што ме покани на подкастов. Баш ми е мило вака, што ке можеме да си направиме муабет. Се надевам дека ќе биде забавно за гледачите. Забавно може нема многу да биде, ама ќе биде, сигурно ќе научат нешто на крајот ден. Ти имаш стартувано како дизајнер и тоа на 13-14 години, како што знам. Ајде да се наврнеме малце на тоа да продискутираме за твоите најрани почетоци. Така, така. И па, можам да речам да се навратам на тоа, дека имаше еден момент на, како што кажуваш, 13 години, кога сфатив дека може да се прават пари онлайн. И тоа беше за мене еден целосно нов момент, дека луѓе за најразлични работи како форум постинг, дата ентри, дизайн, па дури слоган, што беше фактички првите 25 долари што ги направив ever, дека би дале пари за тоа. Започнав на Digital Point Forums, имаше тогаш таков еден форум каде што имаше и дел за buy, sell, trade, каде што луѓето можеа да прават различни трансакции. И еден ден си реков зашто да не пробам. Па и на тој начин го памтам до ден денес тој слоганот, беше толку прост. Се викаше Santa's favorite web page, бараше клиентот слоган за неговиот вебсайт, ново новогодишно искуство. И тој момент го сметам дека колку и да беше мал, беше многу значаен за тоа што се понатака што се деси. Тогаш сфатив дека има нешто тука, дека треба да се почне да се работи во таа насока, да се надоградуваш и да видам што можам следно да правам. Па видов дека на истиот форум имаше и надпревари за логоа. Клиенти кои што најлесно им е да напишат што им треба, па различни дизајнери со своите предлози да дадат идеја и да го одберат тоа што најмногу им одговара. Па така си реков, време е да научам да дизајнирам. Најдов доста туторијали за Photoshop беше во тоа време, но сите беа прескапи, реално тоа не беше нешто што може да се го дозволам на тие години. Па, окей, најдов пиратирана верзија и реков, ова е сега тоа што ќе го правам. Почнав да ги давам моите предлози, морам да признам, на почеток беа катастрофални. Реално... Добро, старт е бил. Да. Не, и да. И на 13 години. Ама така, учиш ли, пример, од нешто од YouTube, да гледаш некој или некој дизајнер да си го следила? Тие беа, да речеме, добро оформени тренинзи, ако не се лажам, беа Total Training, така некако се викаше програмата. И имаше тогаш тие ни PSD Tuts од Envato. Да, ја го користам Envato. Многу добри тутриали имаше и цел време се обидував тоа што кога научам, затоа што овие тренинзи ве Total Training ги објаснуваат тулсот како се користат. Да. Ама не ти кажуваат ништо друго за дизайн. Така што ги скомбинирав тие два тутриали, од тука ги следев, ајде сега да направиме илустрација, да направиме лого, да направиме ова. И највеќе ми беше мерка за тоа дали се напредувам или не, како клиенти ве ке речат, нели, дали ќе почнам да успевам да добијам. Знаеме ли клиентите дека си 13-14 години? Не. Апсолутно не, тоа беше значи целосно анонимно, нели, форум постирање за моја среќа. Ама баш се памтам, имаше и такви коментари, првите логоа беше буквално девојче иде учи. Значи, дури имаше, како да кажам, затоа што другите логоа од дизајнерите беа професионални, полупрофесионални, луѓето едноставно ги биваше, но тоа него нема демотивираше. Туку баш го имаше обратниот ефект. Повеќе ме мотивираше за да научам и за да после можам да речам дека, еве, отидов, научив и сега е како што треба. Така што почнав да победувам eventually на тие надпревари, но тоа беа сепак мали суми. Значи, 15 долари, 20 долари, 50 долари, секој клиент може да си намести сума на која што може и почнав да се подобрам со текот на времето, сакав и да пробам ете на некоја по-висок, high-level платформа
имаше баш една 99 Designs, таа уште функционира и мислам дека е доста позната вака, каде што веќе тука се движат цените $200, $300, $500, значи имаше веќе по... Нешто како Upwork, Odesk, да, стил, или... ама само за дизайн. Да, имаше два модули на соработка, или пак контест, или директно со клиенти, и ако тие надпреварите беа, да речам, тоа што највеќе луѓето го користеа. И таму, кога добив првиот контест на таа платформа, тогаш решив дека можам веќе и one-on-one да почнам да работам баш на тие фрилансер Odesk платформите, бидејќи веќе се гледаше дека квалитетот многу си имаше подобрен. Кажи ми, освен Photoshop, нешто друго користеше, или Illustrator, да, да, InDesign, некои други алатки кои користеше? И како, да речам, од 13 години почна, имаше ли некој близко до тебе што може да те менторира, да ти каже што да направиш, или тотално сама почна? Па не баш, за, во однос на тоа со ментерирањето. Инаку да, на почеток почнавме Photoshop, ама брзо потоа самите клиенти ме наведоа да користам Illustrator, бидејќи Photoshop, нели, се прават растер слики, да, и низо квалитет. Нив им требаше векторски логоа и на крај логоата што ќе користат на вебсайтите, ќе ги спринтаат, значи има луѓе што буквално билборди принтаат со логоата. И сватив дека набрзо го смени Photoshopот со Illustrator, а другите програми не ми беа, да речам, потребни, се додека, нели, не дојде Фигмата многу подоцна, каде што сега и со Фигма. Sketch, Фигма, XD, тие, да, беа малце како ново нешто што излезе и го смени, да речам, Illustratorо, да, од една, да, страна. Илустраторот може беше иницијалната алатка што се користеше за логоа, па и за UX, UI дизайн, ама сега со можностите за колаборација, за плагини, екстензибилити, многу подобри се, да речеме, Фигма светот, затоа што како диносаур се Илустратор, што и целиот суит на Adobe. Ние кога почнавме iOS апликации да правиме, од сите клиенти ги добивавме како Илустратор файлови, со Илустраторот се работеше. Додека да дојдеме еден период после неколку години да сите се префрлат на Sketch и Фигма од после тој, буквално последната година не се сеќавам некој клиент да ни е дојдел и да ни дава дизајн у Илустратор. Сигурно сега се користи за многу други работи Илустратор. Да, си има примена, да, да, ама реално мислам дека тоа што ги оделува другиве програми е тоа што се почна да се прави, нели, прототайпинг, значи, да, скроз друг дел од дизајнот, што Илустратор едноставно нема можности, да, иначе, било какви фичери. Колаборација е доста, да, потешка. Ке си препраќаме файлови, да, па ќе ги отвараме, па ќе менјаме, а тука е реал тајм. Да, и Adobe се проба со, нели, Cloud, Creative, да, Cloud, ама сето тоа е толку балки, огромни се... Да, тешко е таква фирма да направи пивотинг спрема нешто друго. XD-то, нели, слично на Figma, ама не знам, мислам дека не го користеа многу од луѓето и затоа сега го Adobe, нели, купија Figma на крајот дена. Да, да. Мислам дека... беше, на некој начин, мора да прашање направи... на време, да, пошто... Да, да. Така е. Ке улегнато некоја тешка ситуација, како сега што моментално ја гледам ситуацијата со чет GPT и со Google. Пошто тоа може да биде огромен проблем за Google, ако голем дел од луѓето, вместо користат... да дојдат на Google да преварат нешто, да идат на чет GPT и да прашат некоја прашање. Што ние у фирмата го пробавме примери за код, пишуваме му треба ни ваков код, направи ни од овоа, ваква класа. Многу добро функционира за тие работи. И кај нас исто, да ти кажам право, и морам да признам дека од една страна е фасцинантно, од друга страна е дури малку страшно, значи има одреден беклеш во основа на тоа до каде кој одиме сега и така натака, ама мислам дека главната поента е само да се најде правилниот use case за тоа.
И ова што го спомнав во однос на тоа дали Google ќе има проблем со ChatGPT, не го гледам повеќе како дека го замени како search engine, не, не, туку не како дека search engine, ама некој од луѓето, ако ја до вчера за некое прашање со модел и на Google пример ќе пребарам, дај пет линка ќе кликнеш, па ќе дадам пет линка за да го најдам, тука може тај одговор одма ја да го добијам инстантно. Да, и сега пример ако ми треба конкретен код за треба ми да речам од Swift некој код, ја директно ќе идам тука и ќе го побарам тоа што ми треба, а не на Google, па да ми даде пет линка, па да одам да ги тражам. Кој си? Едно по едно. Да. Ама имаше многу голема контроверзија, да речеме, со Copilot. Не знам дали си во тек, со GitHub Copilot. Го има истренирано, значи на сите репозитори со код, баш направен како AI алатка што ти помага со таа purpose полесно да можеш да куцаш код. Ама имаше огромна контроверзија и мислам дека уште траат судењата, сега не сум најмногу во тек, поради тоа што сега, окей, нивна грешка на девелоперите, ама имаште ситуација каде што девелоперите ги имаат ставено нивните private keys од S3 бакети, од некои интерни работи што не треба да бидат. И сега, например, ти ако на Copilot пишеш S3 key еднакво на, и ти става S3 key на некој друг човек што не се кајки го имал ставено да биде public репото наместо private. Или, например, имаше случај со еден човек истражувач што смислил алгоритам кој што сака да го патентира нешто што прави, не знам, 10 пати побрзо одредена функција. И сега он си имаше ставено кода да му биде open source, ама со лиценца што забранува репродукција или да било кој може препродажба да, на други или било кој да може да го користи. Значи, ама да речам што се имаше случајно, мислам дека некој му го имаше форкнато репото, значи му го имаше копирано кодот на друго репо што ја нема пак таа лиценца, односно што има сега овоја лиценцата од отворен тип, значи има направено прекршок на лиценцата и Copilot му го имаше собрано алгоритмот од таму и кога он го имаше пробано системов, буквално копи-пейст неговиот код. Значи окей, ама таа работа од па од човек, да речам, зависи, пошто некој гледаш со намера и го направил тоа и го е ставил како отворено и е тргнал, пример, коментар, да, лиценцата, дека тај код подлеже на лиценца. Ами интересно е како се одвиват работите и ќе видиме зашо ќе може највеќе да се користи. Што е некој одговор на ChatGPT што вака најмногу те изненади, да речам? Дали си играше? Да, играв си доста и гледав доста видеа и на еден од наредните подкасти ќе дојде баш нашиот CTO у фирмата Мишо Томовски и он го има баш у детали разгледано ChatGPT, баш ќе продискутираме и за невронските мрежи како функционираат, малце да го објаснеме тај дел повеќе у детали. А ја инаку доста си играв и интересно ми беше оно буквално побараш некое решение и ја му викам, ај напиши ми скрипта за видео и праша ми пример каков тип на видео што сакаш, сакаш кова, ај прати ми пример од некој видео што сакаш и ми изваде цела скрипта, сам ми ја напиши. Дури се помислив да почнам некој видео на англиски да ги снимам заради тоа, нака не сум добар толку на англиски за сам да си напишам или па флуентно да зборам. Ама ако имам скрипта по која можам да одам, ке можам да снимам видео. Те потикнувам да го направиш тоа, што е стварно супер ова со подкастиве, ама да речам, убаво е на македонски да има, убаво да има контент на македонски, да се развиваме, ама ако публиката, до многу поголема публика да, може ама, на тој начин да се стигне. Знаеш што сванав ја? Уствари дека ако сакаш некој контент, што цел свет го засега, можеш многу лесно да најдеш на YouTube и сигурно некој многу подобро од мене ќе го прави тај. Ама ние, пример, тука у Македонија имаме доста специфични проблеми, што мислам дека само ако живееш тука можеш да ги адресираш тие проблеми. Например, ние не имаме нели PayPal, не имаме Stripe,
Немаме никакви такви сервиси. Нашите стартъпи са ограничени и мора да размислуват на друг начин. Ние не може да размислуваме исто како некои стартъп в Америка. Он не се ни замара со тия работи. Тие му се како на решени автопилот проблеми, да. Ставен. Сега ние тука имаме проблеми со финансирање, проблеми како да дојдеме до странски инвестиции. Ја многу пати сум имал проблеми да пичувам пред странски инвеститори и да им вика, слушај, ако ја пренесеш фирмата, пример, у Холандија, тука да работеме, окей, ке инвестирам у твојот бизнес. Вака ја некам, сум, ако се јаве нели некој проблем, македонски закони, да... Да, да, немаме ни... Така да, тука е огромен проблем и мислам дека заради тоа почнав да креирам на македонски контент и само ја таргетирам оваа публика, не за да го монетизирам, тоа нема, немам ни идеја за монетизација и у предходните видеа некој ми пишуваше пример дека сум многу даун на видеата, дека како без енергија и у суштина цел ден го поминам на работа и ово е после работно време, најдам време и енергија за да можам да и снимам и малце контент на некој да дадам. Така да. Да, значи нека имаат разбирање тие што коментираат, да, така ово, бидеки на некој начин. Не ми е правична работа да земам ја да се спремам за ово и да го правам, туку буквално гледам што завршам со дневните обврски да дојдам тука колку може побрзо на автопилот да се и снима и да си одам. Да продолжам пасо работа, уствари. Најкреативниот период ми, на мене ми е од прилика околу 12 сато вечерто, од 12 до 2, ги завршам и ги научам најдобрите работи. На тебе од прилика кога ти е најкреативен период? Да, да, го имам јас тој момент со Ноќна птица, а исто така и со Александар, што ми е кофаундерот. Многу често така се погаѓаме во еден, два, да се видиме и двајцата онлайн, дека сме и дека работиме на истото, па... има нешто во тој период што е баш онаков без дистракции, нема што да те дефокусира, ама и мислам дека има и на биолошки аспект некој момент каде што дали е тоа нешто со хормоните, не сум истражала многу длабоко, ама имам некоја интуиција дека има и нешто во текот на циклусот на спиење и на будење, што му помага на мозокот по-креативно да размислува навечер. Нели сите тоа викаат најголемите уметнички дела или да. Без разлика дали се, од страна на автори, сликари, се направени од болка и навечер. Да, да, апсолутно се слагам и јас сум секојаш по-креативен и обично најголемите работи што сум ги направил ноќно време ми има текна, но обично сите кои спијат и никој не ме се јавува на телефон и оно имам фул фокус на да, работа. Да. Тоа го приметив дека, например, за кога мора да работиш со тимот, тогаш на сабајле ми е најдобро, бидејќи тогаш имам некој друг дел од енергијата за организација, за што треба да се направи, да се искомуницира се што треба да се напишат сите мейлови, да се изменеджира проектот и такви работи. Ама нешто кога ти треба да креираш, од тебе да излезе, не им се случува тоа во текот на денот, кога нели сите очекуваат комуникација, растргнат се, да, едноставно, да, не да, можеш. Да, да, дефокусиран си на сите страни. Кажи ми, од дизайн, како премина на програмирање? Не можам да кажам кој бил, да речам, точниот или момент. Или уште го сакаш дизайн и па си фокусиран на UI, UX и го работиш тоа, или... Не. Како ти е моментално времето? Од страна на дизайн, морам да признам дека логоава ми беа некој тип на specialty. Значи, јас никогаш, иако имам работено малку UX, UI дизайн, тоа беше првиот период кога се вработив ете во артистика, не можам да кажам дека се случи таа смена во еден ден или во еден момент, но од секогаш ме интересираше исто така и програмирањето. Прв допир со програмирање мислам дека ми беше
имав добиено некој ваучер за Семос курс и тоа беше во некоја многу стара програма. Мислам дека учевме Dreamweaver, не знам да. Дали си чул. Јас сум учил Dreamweaver, да, HTML со CSS таму, да, ствари, да, веб страни се правеа. Веб страни се правеа, ама ми беше многу смешна програмата, некако бидејќи Dreamweaver на Adobe беше, а има и Microsoft, мислам, некој тул, FrontPage ли се викаше и така. Тој не, како не дете и двата сум ги пробувал. И отидов на курсов и стварно ми стана многу интересно. И после, и кога заврши курсов, си продолжив да си чепкам, да си учам, па потоа и JavaScript да научам, видов и на овие страни, каде што иницијално имав направено акаунти за да бидам дизајнер, видов дека многу по-добро се платени нормално програмерските работи, пробав да си направам некои странички за себе и така натака. А истовремено и со брат ми имаше еден бизнес што, да речем, на него му беше мейн фокус со mass email маркетинг. И како се случи тоа, имаше една програма, каде што, не ми текнува како се викаше Power MTA или нешто така, каде што ти овозможуваше да праќаш, не знам, 100.000 мейлови, автоматизирано, паралелизирано, значи тоа беше софтвер што се плаќа. Но ние сакавме да научиме како да си направиме ние, значи што е свој таков систем, и пробавме да го reverse engineer-неме. И имаше, ама тогаш имаше некои си заштити, каде што, да речеме, му прават обсфукација на кодот, значи го прават да е нечитлив, нели, со такви букви како ABC, место функцијата да имаат реални имиња, имаше некоја таква заштита, но имаше и реверс на тоа, но кодот на крај што испадна фактички не компилираше. Не работеше, иако беше читлив. И сега фактички првиот мој челендж, значи првиот проблем што требаше да го решам, е тој реверс инженернат PHP код што не работеше, да ги средам сите синтаксички грешки што ги имаше направено декомпајлеров, за да можам да сватам целата програма како работи. Така што, да речам, тоа успешно го направивме и на некој начин се мотивирав от тоа колку е моќно, колку е моќен кодот да можеш нешто да автоматизираш на large scale. И от тогаш па и до сега некој фокус има на оптимизација, автоматизација. Се уште сум таков човек што си пишува баш скрипти за се, и што ако треба нешто да направам мануелно повеќе од 3-4 пати, полесно ми е само да си направам скрипта. Да се автоматизираш. Да. Кажи ми сега, периодо, да речем, од 17-18 години веќе, средна школа си бил, паралелно работеше или како ти се движеше целиот ден? А тогаш фактички... Пошто ти веќе од 13 години шом дизайн, после почнуваш програмирање на колку, на 15-16 и со академијата и слично, веќе уствари ти почнуваш со работа, а уште немаш ни 18 години. Да, значи ситуацијата беше таква што во тој момент решивме да се преселиме со брат ми од дома, значи дури на некој начин сакавме да се ставиме во постресна ситуација, каде што излезете од комфорна зона. Да, дома се беше средено, можеш, свативме дека ја имаме моќта да заработуваме, да направиме нешто големо, ама дека ако останеме дома и ако останеме во комфорт зоната, дека нема да се случи тоа. Дека едноставно ќе се залежиш, ќе направиш нешто друго и се преселивме. Тоа може така што... и најдобрата работа што си ја направил. Пошто многу луѓе знам што имате и по 27-8 години и уште живеат у комфорна зона. И цело време мислат дека некој друг треба да се грижи за нивните проблеми и се некој да им прави работите. А најдобра работа е, дури ја некојаш намерно се ставам да излезам од комфорна зона. Па да, нели имаше спомнато и дека и со подкастов на некој начин не ота... Абсолютно, заради тоа што не сум добар говорник, не ме толку бива за да разговарам пред камера и слично, едноставно челендж ми беше и
излезам од комфорната зона и ми убаво. А ти на колку си имаш, да речеме, оцелено дома? Па, кога почнав ја, пошто сум од Кочани, и кога дојдов на студии, стари на... Си бил приморан. Да, да, на 18 години се оцелив од дома и живеев у Скопје некаде околу 7-8 години поред. Значи, студии, па работев, па после се преселив од Кочани, па од Кочани формирав и у Кочани канцеларија, па паралелно можев и да патувам Скопје-Кочани, ама некако побувам и у Кочани, и у Кочани си седам, а патувам кога треба да дадам со Скопје. Така, така. Е па, јас во тој момент имав, мислам, така нешто, 16-17 години кога се оцелифме, и беше, и јас мислам дека беше добра одлука. Иако беше многу напорно и стресно, за многу малку време многу пораснав и бев приморана на тоа на некој начин, ама подобро е кога сам ке се ставиш во таква ситуација. Има луѓе, да речеме, што неизбежно се ставени во таква ситуација, да, и тоа е многу потешко. Ама вака некако сепак имав safety net на некој начин. Знаев дека можеш имам да дом, можам да се вратам, и тоа стварно го препорачувам на луѓето што имаат safety net, да преземат повеќе ризици, затоа што они се во некоја многу подобра ситуација од многу други луѓе кои што не може да се да имаат fallback, немаат на што да се вратат. Така што ако си во таква ситуација, дефинитивно го препорачувам тоа. Е сега, тогаш веќе мораше да се плаќа кирија, мораше, нели, домашните работи да се средат, и деновите изгледаа многу стресно. Од сабајле, еве да речеме, ако сум била прва смена на школа, после тоа на враќање од дома ќе земеш до продавница работи за јадење, ручек, работи по дома и ноќна смена фактички на работа. Работевме некој бизнис, го продолживме тоа со брат ми, по некој време не одеше тоа, па почнав да работам програмирање на фриленс сајтовите. И баш се сеќавам, имав еден многу тежок клиент од Австралија, каде што тој сакаше да бидеме пуштени лайф, значи да ме гледа додека работам, за и он да учи. Имаше некој си сајт за паблишинг, некоја агенција, не ни битно што беше сајтот, ама јакото беше тоа што бевме во скроз различна временска зона и требаше јас да станам во 3:30 на вечер, да работам со него до отприлика 6 и нешто, после на брзинка да се спремам за школа едно друго, од 7:30 на школа, до колко и да е, до 1:30 како му доаѓа, до 3-4 да средиш по дома нешто јадење вака така, па имаш еден период и во Теретана дури одев и се обидував и социјален живот да водам, едноставно беше дефинитивно 110 ефорт грајнд, и тоа беше некој таков период од година-две, каде што, мислам, на школа пак мораше се да биде окей, затоа што тоа беше на некој начин еден од условите, да, на кој што сепак имам родители кои што се грижат за мене, и нормално дека ако не е се окей со школата, не би дозволиле образованието да трпи поради тоа. Така што пак си терав на школа, се беше окей, сите ми беа петки. Но сето тоа беше многу напорно и е неодржливо in the long run. Значи, пак работиш, но доаѓа до тој момент докаде што едноставно телото ти вика толку е и да, доживуваш burnout. Доста ми е познато тоа, пошто ја на почеток, пошто тоа беше и Lens, се викаше платформата. А, да, ја знам и таа, да. Користев на почеток. И сега, пример, многу дечки се ме прашувале како да почнам на Upwork, што да правам. И го кажувам мојот пример. Те у подкаст не сам го кажал. Значи, кога немаш портфолио, буквално ти си никој ништо на платформата. Пошто има луѓе што имат веќе ревјуа, и секој ќе избере некој со поголемо искуство. Јас сум им пишувал на 100 луѓе и ќе им пишам поред. Ќе напишам у смисол, некем да ми плаќате се до моментот додека вие не сте задоволни од решението. Накрајо ќе ми платете. И случувало се, пошто знаеш како функционира, нели, многу луѓе бидува, да, на еден сапорк, да, и ако они од другата страна постават некое прашање, они го постават прашањето на 10 луѓе. Моменто, кој е побрз и кој му се протне по кожата, тај го избере. И јас си бев ставил, тогај немаше уште пуш нотификации на телефоните, бев си ставил
да ми известува со SMS кога имам имейл. Mm. И телефонот до крај ми беше пуштен и нокеска, примерно, 3-4 сата, кој ќе ми стигне SMS порака дека имам некој од клиентите некој прашање поставено, и јас станувам и директно у сон му го одговарам за да бидам оно респонзивен за 10 минути. А обично беа клиенти од Америка. И тоа ми се исто случуваше на мене, и тоа мислам можев да го издржам 5-6 месеци. После ја улезов у многу тежок психички нели, период, ама едноставно ако не го поминеш тоа, не можеш да стигнеш. Да, да. Многу добро те разбирам за ова што кажува со респонсивноста и со портфолиото. И за двете работи, ева, ќе им кажеме некои совети на тие, ако ви кажете кака те прашуваат луѓе. За тоа со респонсивноста, една од најважните работи, затоа што луѓето не ќе да губат време. Значи, сакаат да добијат одговор инстатно. Сега. И многу е честа ситуацијата кога некој ка пушти работа и уште седи на платформата, рефрешува, сака да види нели што ќе се случи. Ако си меѓу првите, имаш многу голема шанса, или ако враќаш брзо. Мене ми се случуваше на голем одмор да ми стигнат пораки. Буквално, јас сум на школа и морам, не знам, да имам кол со некој од нив, дури ми се вува како на да се договориме за некој ревиженс и така. И доста беше тоа така стресно во однос на портфолиото. Дефинитивно се согласувам, но, например, кај мене беше ситуацијата со логоата. Јас си имав зацртано, која учев периодот, секој ден сакам барем 3 логоа да нацртам. Какви и да се, колку и да не ги бива или да ги бива, едноставно со самото тоа што цело време правиш една работа, неизбежно е да се подобруваш. И после, од сите тие логоа, јас имав база што се вика на работи што јас сум ги направила, можеш да си избереш некој што ти се свиѓаат и да се ги ставиш во портфолио. Те не мора да се реални проекти. Значи, они сакаат да видат ти што можеш да направиш. Да. Исто и за програмирањето. Значи, не мора да значи дека во портфолио мора да има проект што некој ти го платил. Направи си сайт за тебе, за тоа што тебе те интересира. Например, не знам, некој сака музика, било што, книги, значи, што и да ви текне, треба да се направи нешто за да може што го шоукейсува тој да, скил. Да, ама битни беа и ревиота од други клиенти, они гледат дали нормално, некој те... дали си топ рейтат или не, значи за секој коментар што... Да, буквално, и затоа тежок е стварно старто и секој што сака да пробва како фриленсер да работе, стварно на старто мора многу енергија да даде, за да може да дојде до некоја ситуација дека ќе почне... Сега мислам дека и друг геймот, затоа што во тоа време јас кога почнав немаше толку многу сатурација на платформите, не беа толку многу полни, не беше тоа толку многу распространенето. А сега мислам дека малку си има сменето играта, да речам, со тоа што многу е добро ако си најде нич, значи ако си најдеш нешто во кое што си многу добар, а нема толку многу компетишн, или да речеме ти да го искрираш тоа. Едноставно... Да, ама тешко е тоа, па треба да има и димент за тоа. Но ти некош, ако си у некој дел, че само добар, а нема димент за него, па е тука проблематично. Мислам едно со друго си оде, ама како и да е, има доста работи, дека ако се брзи луѓето, ако брзо одговарат на клиенто и ако му дадат добра услуга, неминовно е дека ќе го избере. Комуникацијата е многу голема предност. Значи, ако си, прво, ако знаеш добар англиски, ако јасно комуницираш, ако го слушаш клиентот и му го кажуваш истото на некој начин, што да знае дека си го разбрал, тие се некој типс и ова што го кажуваш ти, да му понудиш некој тип на сигурност, дека не ми плаќа додека не бидеш како што треба. Значи, и например, мене... Англискиот не ми одеше баш добро и уште не ми оде скроз добро, ама те тоа пробам да му давам некоја гаранција, а после тоа, кога видува на какви проекти имаме работено за после со годините, веќе не име толку битно ни комуникацијата, ни сите да, тие работи, имаш портфолио... цената веќе им е битна, да не им дадеме нели некоја превисока цена, а веќе кога гледат дека имаме добри проекти со добри клиенти, окей, се на сигурна страна се веќе. Да, има различни фази.
кога си топ рейтед, после моментот е да сватиш во кој момент може да ги кренеш цените. Да. И тоа е друг муабет. Например, јас на почеток на платформите правев ефтини логоа, ама после со секој ревју и со секој, да речеме, после некој одреден период, веќе се чувствував конфидент дека можам на луѓето да им понудам и поголем квалитет и луѓето го ценат тоа. Некогаш има и психолошки ефект. Ако е нешто па многу ефтино, мислат дека е чкарт. Да, да. Тоа е, у многу ситуации ми се има случај на тоа. Значи, буквално, последно со Salt, у Америка, ние ставивме пример цени прво од 70-80 долара, ако заеме дека у Македонија ги продаваме по 40-50, у САД ставивме 70-80. И немавме толку добар, да речам, сел. И после ги качивме цените и имавме по-добар сел. Mm. Така да некој луѓето психолошки им влијае тоа и си вика, е, ово сигурно е многу добро ако е поскапо. Ама не секојаш, не, зависи. Да, да, дефинитивно. Така што од тој период, да речам што беше, некој takeaway се дека да, можеш да жонглираш многу работи, треба да жонглираш, окей, но тоа не може да трае за секогаш. И балансирање на тие периоди на high effort, па после малку пауза, тоа е уствари најпродуктивното. Значи да си дадеш себе си пауза, за после пак да можеш да перформансот да ти биде на ниво. Да, да, да. Мора, одмора, брнауто. Каков ти беше? Тежок ли ти беше? Тежок, значи буквално тоа, значи многу работи коинцидира. Тоа беше на крај на средно фактички, тоа беше последниот, да речеме, последното полугодие и имаш и екстерни ситуации што придонесува. Тогаш се случи и оние во 2015 студентските протести, не знам дали памтиш, да. Ама буквално беше, не се учеше, значи не се одеше на школа, туку се одеше и се протестираше и бе вклучена, да речем, во тоа. Деновите изгубија некаков тек, беше стресно бидејќи сепак имаше high stakes, значи почна да вика дека, нели, ке ги паднат сите луѓе што штрекуваат, ке мора, не знам, годината да се прави од почеток и така натака. И едноставно, паралелно со сите овие работи, почна работите to slip away, значи на некој начин да не можам да постигнам, значи да почнам да пропуштам такви битни повици од клиенти, затоа што не можеше се паралелно да се прави. И буквално бърнаутот се манифестираше со тоа што еден ден останав дома, се разболев, значи физички, и после тоа не се вратив, не знам како да кажам, значи буквално не се вратив. Значи останав дома и не може веќе да функционирам. Значи физички ми откажа телово и се на некој начин crashed from that point. Значи до тамо до кое што не ми одеше ни зборувањето, ни правењето, било какви работи. Значи, не само што не можев да работам, навлезе не можев... Навлезе со некоја у депресија, анксиозност... Такви работи, да. Дефинитивно, значи, на психичко ниво многу, многу, многу долу. И тоа беше, да речам, скроз се обратно од така до кај што се знам себе си. Значи, на некој начин беше и identity crisis и не можам да кажам дека... Мислев дека нема да се оправам од тоа. Значи, многу беше страшен моментот каде што мислиш ова е тоа, толку ми швркна нешто во мозокот, се, не знам, дисконектира работите и прашање дали има враќање. И тоа траеше со месеци, значи не зборам јас една недела, да. Две недели, значи луѓето се загрижија, беа околу мене, доктори, значи се, the whole deal. За да некаде после при крајот на таа година, кон септември, фактички отвори матура имаше тогаш, требаше да полагам. Јас не можев да учам. Се појавив онака, не знам, чкртнав нешто, дури, значи, немав положена матура таа година. Фактички преполагав наредната година, за да имаше некој момент на училишна матура, врсес државна матура, не знам како беше. Имаше нешто страв, нешто да идеш, да се појавиш, да излезеш од дома, такви работи, сите, или? Сите тие работи, значи буквално
ти се стварат некои работи како параноја, како... Панични напади со анксиозност, со... Не толку панични напади, колку едноставно да... не можеш ни да се објасниш. Значи не знаеш што чувствуваш, не знаеш што ти се случува. Лошо ти, не. И не можеш ни да збориш за тоа. Мислам дека многу ја напротив, па отворено разговарам секој со секој, пошто јас сум минал многу такви тешки периоди, и од кога некоја од фирмата е одила у банкрот или тргнат работите у скрос погрешна насока, едно очекуваш, друго се случи или некои такви, и сум запаѓал стварно тешките такви моменти дека едноставно сум се затварал некое време и едноставно ми е било и лошо од дома да излезам, паника ме фаќа, гужва, анксиозност. Излагаш и се заглавуваш на едно место. Буквално, гледам пример колата да е близо до мене, паркирана, чувствувам страф ако некаде нема у близина на мене болница или слични такви работи. Ама тоа го имам јавно зборено и дискутирано и со многу предприемачи, и у ствари сите што сме биле по храбри за да пробаме некои работи и имаме повисоки цели, у ствари доваѓаме до тај момент, ама битно е кој ќе го преброде и за колку брзо време ќе го пребродеш тај момент. А иначе мислам дека нема предприемач што е па над 30 години да сум го сретнал и да не е имал анксиозност, панични напади или некои такви психолошки проблеми заради целиот тај притисок што некојаш го носеме со нас. Што те тригерне, бе, пример тебе, така кога ти се случуваше? Па многу работи беате така споени да се случуват работи со фирмата и со вработени и со целиот склоп на околности, оно дојдеш до бърнаут, дека ти се одразе на целото твое здравје. И едноставно, и ја ми се вправо дека или имам рак нешто, дека тумор имам или било шо, и почеш да одеш по доктори, они ти викат, не бе, ништо не ти е, а ти не се сеѓаш како ти, себе. Да, ти си викаш ова или не знае, или ме лажи. И тука тај лавирин додека го поминеш право, на тебе ти е лошо, а не знаеш од што ти е лошо, а ке ти рече некој пример психички ти тоа, си викаш, абе, не ми изгледа во психички, гледај, свес ми се врате, или срцето ми лупа, или не можам да дишам убаво. Да, да, и... да. Не, ама психата е многу, многу важна работа, затоа што на крај тоа е тоа што те прави, и тоа е тоа што или може да те однесе најгоре, нели? Или да ти го направи ова, значи да те однесе најдолу. Од таму се почнува, и затоа да речеме после бърнаутот, учиш работи, учиш како да ги забележуваш тие моменти кога веќе си близко до твојот лимит. Значи, верувам и на тебе дека нешто слично ти се случило, дека сега знаеш веќе кога ќе ти станува, да речеме, потешко и потешко, да повлечеш таа линија за да не ти се деси повторно тоа. Бидејќи едноставно, да речеме, во тој момент јас не сум знаела за доста, не сум знаела кога, да речам, сега ова нема да го направам, нема да ја земам оваа opportunity или ќе скратам од што и да е тоа што треба да го правам. Така што растеш и во тој дел. Да, ама некојаш па некои работи не се зависни од нас. Например, сега стандардната макроекономска слика, како што е, пример, клиенти покасно ке плаќаат, плати, па треба да се онадува, а носиш цел тим за тебе, не мислиш само за себе. Ако мислам само за мене, ќе ми биде доста полесен живот. Ама ко треба на многу луѓе и многу фамилии да мислиш и на многу работи, то повеќе ми ствара, нели, како притисок, и пробам, нели, најдобро да го исконтролирам. Ама некогаш треба да бидеме, и се е тренинг, нели, како да, да поминеш повеќе проблеми, повеќе работи, си повеќе истрениран и веќе знаеш наредно што да очекуваш и како да реагираш на тоа, и самата, како што викаш, ко знаеш веќе дека ти е некој веќе бърнаут период,
треба да си најдеш нешто друго како издувен вентил. На мене, пример, фотографијата ми е тај дел. Ако земам ја да фотографирам, да креирам нешто, едноставно се изолирам комплетно од работата и у тие 2 саата, 3, ке мислам, пример, светлото, како да го подесам, шо да направам, да гледам small ово. Small scope. Значи, мислам дека тоа е, у ствари, тоа што ни помага во тие други работи што ги правиме, дека сите тие грижи што ти се, другите фамилии, што ке се случи со економијата, со клиентите, едноставно не постојат во тој момент. Тебе сега задачата ти е нешто многу поедноставно од тоа. Да. Например, со дизајнот е многу, многу слично. Например, дали се алајнт пикселите, дали бојата ќе погодиш. Мене некогаш дизајнот ми знае одмарат да ми биде да, таква работа, иако морам да признам дека од која се свичав на програмирање, многу редко доаѓам во контакт, да речеме, да треба нешто дизајнерски да направам. Сепак и кофаундерот Александар е дизајнер, многу поискусен и многу подобар од мене, така што кај него припаѓа тој дел од работата. Кажи ми, на Финки имаш одано, да, така да ли? И како дојде, пример, до идеја од дизајн, проба малце програмирање, беше сигурна дека сакаш на Финки или се двоумеше помеѓу некои факултети? Па, фактички, еве, ќе продолжиме од кај што застановме. Да. Со ова, со бърнаутот што се деси и со матурите, нели? На некој начин, јас немав желба да се запишам на факултет, ама одлучив дека може би е по-добро да ќе ми помогне на некој начин да се вратам во одредена рутина, да имаш одредени цели, да излезеш од дома, да мораш да ги правиш тие работи. И уствари така, баш така функционираше запишувањето на факултет, само што не беше на Финки тогаш, туку бев една година на филозофија. Тоа беше по low effort, да речам, и стандардите за влегување во филозофија се на некој начин разликуваат по просек во однос на тоа што се очекува во Финки. Например, на Финки треба стварно матурата да имаш како што треба положено, на филозофијата можеш и така. Па наредната година веќе се запишав на Финки и тоа го избрав бидејќи сакав да продолжам во таа сфера, повеќе ми беше од нетворкинг аспект. Значи, сакав да се познам луѓе што го прават истото, со кој што, нели, можеме заедно па на така потенцијално да правиме нешто. И да го добивам тој теорискиот дел подкрепата, бидејќи, кога си самоук, знаеш да правиш работи, знаеш да продуцираш нешто од точка А до точка Б, ама има еден леер, еден слој под тоа што е теоријата што те ограничува на некој начин. Значи, мислев дека за таа работа и се уште мислам дека Финки е добар за таа некои, нели, алгоритми, бази, некои такви предмети што се баш од computer science, што сам може да ги научиш, ама ете мене не ми беше тоа лесно, да речем се, ти сам можеш од MIT да ги слушаш предавањата и да се само научиш, ама тој дел, ето така речев. Да, па мислам и дека нетворкингот е најбитен од факултет, пошто запознаеш многу луѓи и после комуницираш со нив, со некој направиш проекти. Тоа е најбитен елемент и да речеме те, основата, правец некој да ти даде. Да, да, во однос на тоа, мислам, IT сферава е не е место каде што ни треба диплома, така што не го гледав тоа како у смисла ми треба диплома за работа нормално, дека не, пошто видов во пракса дека, нели, веќе до тој момент работев на доста места каде што не беше потребно тоа. Ама испадна после баш точно тоа со нетворкингот, дека дури сега работам со луѓе кои ги запознав на факултет. Кажи ми, како фриленсер, гледам дека пример на 16-17 години си работила. А како се снајде пример за уплатите? Ти треба нели 18 години да имаш? Тоа беше многу интересен момент. Да, за сметка во банка, фактички ти треба... не можеш да отвориш сам на таа возраст, ти треба родител, така што ми се чудеа малце во банка, ама окей, се беше добро.
Поголемиот проблем беше со тоа што самата платформа не ти дава да работиш на, на неа ако си малолетен и тука беше малку проблематично, има дури некои процеси за верификација, ама ете се најдоа Photoshop skills од тука useful и сепак успеав ете ако имав 17 години или 16 да влезам, па после си ги сменив документите и човек ја закон не ме фаќа на 17 години. не беше до толку драматично, значи не беше процесот на верификација како сега да правиш нешто толку многу да. Легално, нелегално, но сепак. Кажи ми, имаше страф од толку направи дали од таму ќе препознаат нешто или не? Да, мислам, ама немав што да изгубам. Значи, да. Едноставно... Нема да можеш да ги повлечеш парите. Не, тоа беше моментот, у ствари, пред да почнам да аплицирам на работи. Значи, тоа беше при самото креирање на акаунтот. Тука се врши процесот на авторизација и јас бев толку решена да го направам тоа што ако не кеше тој сайт, ке сакаше некој друг сайт. Значи, едноставно, мене ми требаше место каде можам да експериментирам. Ама, за среќа, ете, испадна работата и не мислам да ке изгубиле нешто со тоа. Да. А кажи ми, у артистика кога почна да работиш? Епа, ова со... факултетиве и со фрилансерство баш во тој период кога завршуваше 2015-та, најбурната година кога беше и бурнаутот и се, во ноември тука негде веќе добив чувство дека сакам да работам на нешто поголемо. Сите работи што ги работев беа во главно самостојно или само со брат ми, немав искуство за работа во тим, за како е во на поголеми, покомплексни проекти да се работи. Таква желба добив, па постирав во Creative Exchange во тој момент, еве го моето портфолио, ова знам да направам, ми онака барам работа во некој тим каде што би можела да имам прогрес. Беше ли направио Creative Exchange митап? Не бев на тие физичките митапи. Што јас со основач се знам Петар Павлов. Аха. И сум бил на сите митапи, па затоа ми интересираше дали не, си била. Не сум била, ама групата ја следам многу активно, значи уште од тие времења и ми се нашла во сите можни времења, па еве и за една ваква битна работа што е. Ме контактираше во тој момент една колешка на Александар, дека нели се заинтересирани дали сум заинтересирана за интервју, а после многу интересна приказна во ствари од другата страна, јас како ја слушам, кога веќе почнаме да работиме заедно, Александар ми кажува дека кога го видел моето CV дека имам 18 години, значи буквално го фрлил. Значи и кажал на колешката, тражи некој сениор. Да, не мислам онака што ќе правиме со дете на некој начин, но има еден момент дека јас со ствари имам игра на шах, уже да речам мали нозе, имам такмичано, имам и некои титули и го имам вставено тоа во CV-то на најдолу и кога го видел тоа си рекол, ај може би има нешто да видиме што ќе се случи, така што така имам добиено поканата за артистика. Ама мене тој ден ми беше многу многу хаотичен, па дури не стигнав ни сајтот да им го видам. И отидов на интервјуто и кога ме прашаа нели околу дали ви се свиѓаат нашите дизајни и така натака, немав многу што да кажам, бев искрена дека не стигнав да го видам. И исто така се од страната на Александар во тој момент вика, значи тогаш сите акции ти паднаа кај мене. Значи буквално викам штом девојче во него видела ни сајтот, што има да зборувам понатака. И го истеравме интервјуто. После тоа дојдов дома, одма го отворив сајтот и кога видов стварно дека на вистина имаме поклопување и во дизайн сенсот и во начинот размислување и стварно ми се допаѓа и како луѓе, веднаш се јавив назад и едноставно се извинив, бев многу искрена во тоа дека што се случуваше, дека трчав технички од факултет ја за да стигнам на интервјуто и за среќата Александар го разбра тоа и почнахме да соработуваме. Супер. И после како се движат сите работи со артистика, како доваѓате и до последниот продукт дека сега ќе разговараме, кажи ми некоја
интро на кај што имате работено таму со Александар, како дојдовте до идејата так. За коуч ап и од дека ви дојде целата идеја? Па, на почеток, Артистика е фактички креативна дигитална агенција да. И работи аутсорсинг проекти, но добрата работа е дека клиентите имаат огромна доверба, значи странски клиенти зборам, да, целиот процес на концептуализација е оставен на наша страна. Значи, Александар е многу добар концептуалист и ги решава тие бизнес проблеми на тој начин, па цел тој продукт сајкл од смислување на продуктот до изведба припаѓаше кај нас. Работавме на најразлични индустрии, од туризам, фитнес, хелттек проекти, аутомотив, многу различни работи видовме и во сите можни сценарија јас, да речем, имав иницијатива, цел време сакав нешто ново да правам и Александар го поздравуваше тоа и се случуваше ситуација каде што, например, сега одиме на многу важен состанок, каде што мене ми остава шансата јас да не презентирам, значи јас да не представам и тие некои состаноци што сме ги имале во тој момент, значи пред луѓе што имаат буквално докторати, еве да речеме во случајот со MedTech продуктот, многу многу важни клиенти, автоматски ти овозможуваат ти да се издигнеш на тоа ниво на кое што се бара од тебе. Значи можеби да не сум ги имала тој челендж или таа шанса, едноставно многу поспоро би се движал развојот отколку да си на некој начин се не фрлен во оган, ама барем да ти биде шанса да можеш да се покажеш и да учиш од грешките. Да, мислам дека треба сите да се фрлат у оган и тогаш уствари сам виде човек колку знае и колку е способен да може да направи. Јас сум за повеќе некои нека праве грешки, а не цело време да го контролираш и да правиш микроменеджмент врз луѓето и ти да им кажуваш цело време што треба да прават. Пошто на тај начин тоа еш до момент дека ти си некој ботлнек целата работа и не може да се шире само ради тебе, бидејќи сакаш да ги следиш сите процеси во фирмата. Да, и што ќе се случи после ти кога треба нешто друго да правиш или кога... Абсолютно, или ако треба 100 луѓе да работат. Не да, не можеш на сите 100 да ги... Така координираш. Така. Работата на секој CEO според мене треба само насоки да им дава на луѓето и треба да вработи у фирмата попаметни луѓе од него. Пошто не е работата да се чувствуваш ти дека на тај начин ќе ги контролираш луѓето или ти дека си попаметен и ти треба да им кажеш на нив. Ако веќе дојдеш до таква ситуација, ти да си попаметен од нив, нема тука што да се дискутира, побо ти седни работи во тоа што треба. Колку ли другите. Така. Така да супер што ти е дал шанса, нели, ше на старт ти ја би така направил. Не, навистина тоа мене секогаш ме драйвува, тоа што ме најголем драйвер е учењето. Значи и тоа може да се види во чекориве, да речем, што сум ги правила. Кога нешто се осеќам дека окей, сум го владеам на одредено ниво, тогаш ми имам потреба за нешто ново, за нешто ново што ќе ми биде челенџинг. Секако ги користам и сите работи што ги учам, ама тоа всушност можев да го направам во Артистика. На почеток, како што кажавме, бев дизајнер. Потоа кога научив и посериозно да програмирам, значи имав искуство со неколку јазици, и со PHP, и со JavaScript, и со понатака, и со Vue, и со значи како што доаѓа технологиите, така јас ги менував. Но кога пројавив желба за програмирање, тоа ми беше дадено, веднаш се отвори проект за тоа и успеав и таму да се напредувам. Па потоа заедно бевме на состаноци со клиенти, заедно отваравме нови клиенти и се поважни и поважни работи за бизнисот разбирав, сваќав и како се водат работите. На некој начин го имав тој поглед што се случува behind the curtain на водење на еден бизнис и тоа ми беше знаење што ми беше многу-многу корисно. И ни сите овие проекти што ги теравме, развивме многу добра синергија, каде што буквално истата мисла имаме за нешто или се недополнуваме во тие брейнсторминг сесии.
Па така, на приработењето со еден клиент што ги имавме фактички со Масерати преку германска партнер компанија, имавме проект за дигитализација на нивните обуки. И тој проект одлично го сработивме, значи беа многу задоволни, не викна на состанок да одиме во Германија, каде што ќе им презентираме кој сме, што ни се capabilities-от за да отвориме потенцијална нова соработка. Но, како што правевме до тога, што е сори еден многу добар трик, кога работиш со некој клиент, да го слушаш цело време и да анализираш ситуацијата, дури за тоа што не е моментално во твојот домен на твојот проект, што се проблемите. За понатака ти да можеш да сугерираш некој потенцијално решение, па и да си отвориш, да речеме, и нов проект. И тоа беше стори нашата иницијална идеја. Ние ги гледавме проблемите што ги има, Масерати и другите големи компании со букава на вработените. Ке ги соберат сите на еден семинар, ке пукнат многу-многу пари за организација, ке им ги кажат новите спецификации за новите коли, но после две недели толку. Тоа знаење избледнува и те на крајот на криштата вработените или нели sales reps-от во dealership што треба да ги продадат колите, уствари ништо не запамтуваат. А нема начин да се вратат тие повторно на тие обуки, да има, да речеме, дигитално нели презентација и така натака, ама едноставно не го прават тоа затоа што не е доволно engaging. И на крај трпи продажбата, трпи брендот, бидејќи кога ќе дојде некој customer, кога ќе ги праша некоја прашање, не знам да одговорат, треба чекај да проверам и така натака. Така што од тие проблеми бевме инспирирани и баш за тој состанок во две недели непроспиени ноги смисливме еден концепт кој што е тоа што беше првата инспирација за тоа што е денеска коуч. Така што бевме таму, испрезентиравме, одличен беше респонсот, значи буквално да застанеш во соба со, не знам колку имаше, 15-20 project менеджери и погоре, значи директори во една таква контент агенција што работи со најголеми брендови како Масерати, Мерцедес, Ауди, АМГ и буквално на крајот на твојата презентација да чукаат сите на маса што е нивниот знак за давање аплоз, стварно беше, да речеме, еден многу добар филинг и на некој начин ни даде валидација тоа дека има тука реален проблем и реално треба, без разлика на тоа што ќе се случи со нив понатамо, затоа што на крај не испадна, значи тие не ни станаа клиенти, поради тоа што паралелно на ова почнува и корона кризата и автоиндустријата нели имаше проблеми со чип шортедж и секакви проблеми, така што едноставно немаше. Кратили се ги они сите трошоци надворешни што ги имат за да може да обстојат преживеат. На некој начин, да. И у ствари, што е решението на тоа и објасни ми го. Така, значи што е коуч? Продукто по-детално. Така. Коуч е апликација што открива што знаеш, а што не знаеш. И ти помага да ги донаучиш тие работи што не ги знаеш. Тоа е баш битно за вакви организации, за да секој од вработените може да направи на некој начин knowledge map, односно да видиш кои работи ги знаат, кои работи не ги знаат и потоа коуч ги персонализира следните како работи уствари, значи има игри за учење од различни типови на прашања, прашања со multiple choice, со сортирање, со различни типови акции, за да може различни типови содржини да се учат и после тоа нашиот алгоритам ми го персонализира учењето како секој од вработените да си му хајрнал персонал коуч да му кажува што следно треба да учи. Значи, од тоа ти што одговараш, да речеме, јас сваќам дека може би ги знаеш ти, не знам колку е моторот, еве за Масерати колите, колку се тие информации, ама не ги знаеш боите, не знаеш од каква кожа се направени седиштата, затоа што ги грешиш тие прашања не изигрива. Коуч го сваќа тоа и потоа го менува, ги менува следните прашања што ти се паѓаат, да ти ги повторува тие работи што не ги знаеш и плюс ти сервира контент, значи лекции, кај што ги содржи тие работи што треба да ги научиш. И тие се баш онака микро контент, значи работи што можеш да ги прочиташ за една-две минути и да се интегрира буквално во секојдневието на вработените. Супер, малце behind the scene да ми објасниш како функционира тие прашања.
рачно ги они упишува, кој ги упишува тие така. Прашања, како е целиот круг процес. Да го затвореме за, да. И на мен да ми стане јасно. Еве да речеме кога земам процесот со една компанија фармацевска индустрија, каде што да речеме тие одбираат да го користат коуч за продавачите да им ги научат сите продуктни спецификации за лековите. Значи лековите кои состојки ги имаат, зошто се подобри од конкурентите и така натаму. Почнуваме да соработуваме, сега ти имаат почетни некои тренинг материјали, така продуктен каталог во најмала рака, каде што ги имате информации. Е сега ние имаме алатки што ги генерираме прашањата во одредените темплейти што ни требаат од тој продуктен каталог. Например, имаше такво сценарио сега. Имавме кај клиентот 130 на производи од прилика и сега ти, за да пишуваш рачно прашања за секој тие производи, ке ти треба сати и сати. Ама со нашев контент блокс, така се вика фичерот, успеваме ние да се договориме само, окей, овие ке бидат битните работи што треба да ги знаат луѓето и автоматски да се сгенерираат прашања од таа табела што они ни ја даваат и генериравме над, не знам, 1500 прашања од кои што они си бираат кои најмногу им се свиѓаат. Тие ги импортираме во системот и фактички компанијата добива пристап до ваков админ панел, каде што они потоа следат како оди процесот за учење и може да видат секакви статистики за вработените, како су напредувале во текот на времето, кои се тие теми, каде што им се најпроблематични и најобитно се да го следат импрувментот, затоа што коуч, колку повеќе го користиш, толку повеќе уствари ти ги пополнува тие празнини во најмало можно време и тоа е многу важно. Значи, вработените немаат време ти да ги тргнеш цел ден, еден-два дена на семинар и после пак ништо да не запамтат. Туку тоа мора да биде, има значи, научно докажени методологии за учење, како spaced repetition, значи, повторување на одредени интервали за да се затврсти таа работа. Ама тоа мора да биде интегрирано. Сите имаат мобилен телефон, му стига пуш нотификација, игра 3 минути буквално, одговара на прашање, и на тој начин го правиме процесов на обука да не биде еднократен настан, туку континуиран процес. Јасно. И у суштина, ако некој не ги добро одговоре прашањето, после му пастига некоја пуш нотификација да, за па да ја игра играта и да уче. Да. Значи, фактички има он и дел за подобрување, каде што ги чита тие лекции. Тоа сфери ти прави to-do листа. Ти треба да ги прочиташ овие ресурси. Ти ги сортира, ти прави learning path. Да. Одговорил тие чептери, да речам. Точно ти, тоа што треба. Да, да ги... И моментално, пример, луѓето што ја користат апликацијата, т.е. нивните менеджери, како фидбек ви имат дадено? Сега за сега е доста позитивен со тоа што они велат ние никогаш не сме имале пристап до вакви информации да видиме на вистина колку знаат нашите вработени. Значи, тоа до сега... Било е one way до сега. Да. Значи, зборат, а не знаат колку се запамтили или што да. Знаат и нема ни начин како да ги проверат. Да, затоа што, мислам, има некои начини што се буквално тест на секој 6 месеци, ама ти во тие 6 месеци едноставно човекот оперира секој ден со такви knowledge gap што ти прават проблеми во бизнисот. Например, на лента ако работи во фабрика, секоја грешка тебе те кошта, може би, цел беч на продукти што треба да ги фрлиш. Така што типови на тренинзи, има неколку типови на кои што се фокусираме. Едните се овие продукти, што ги спомнав, другите се safety, третите се, да речам, кон sales people, но не за продуктите, туку и за стратегиите, така што различни типови на обуки. Уште повеќе, реално, може коуч да се употреби и за други работи. Например, спремање за испит. Јас, уствари, цело време се обидувам да го решам тој проблем на поефикасно учење. Уствари, тоа може и да се види кога бев на финки, не знам, може некој, ако има од финки што не слуша,
може би го има користено, направив еден хелпер, по вероятност и статистика, со флешкардс, каде што фактички, тоа е вероятност и статистика е най-тешкиот предмет на финки, сите имаме проблем со тоа. Имаше како 3000 корисници, јас тоа гледав од Google Analytics, така што мислам дека се надевам барем дека им помогна на луѓето. Каде што може да си зачуваат кои прашања не ги знаат и беа сортирани според тоа колку често се праѓале на тестовите. Јас ги имав маркирано, тие што се црвено, апсолутно се паѓаа цело време. Така што, сакам да кажам, и порано јас сум се обидувала да го решам овој процес на како најефикасно да се учи, затоа што сум морала тоа да го правам паралелно учење и работа. Уште функционира тај продукт или не? Да, да. Како се вика за тие студенти што не следат, ако го имаш тука? Го имам, може мислам. Може да го поштам ути... Отприлика 50% од тие што ме следат се студенти на финки, така да ово супер ке им биде. Само вака да го најдам линкот. Да, значи фактички е многу, многу проста, значи на ништо не личи, ама е доста корисно, е веројатност и статистика, фактички subjects.versal.app, можеме да го туриме, да, ако сакаш линкот. Да, у description ќе остане. Да, така што функционира на тој начин што ти се поделено се тоа теми и имаш од една страна, значи ти са идејава е да си кажеш тој експеримент, да видиш дали знаеш и после да го видиш кој е реалниот одговор. Ако не си го одговорил како што треба, да кликнеш зачувај и ти ги чува во куки, тука во твои прашања можеш после да си ги видиш и фактички да се навратиш на тие што не ги знаеш. А тоа што кажував е... Еве, например, само жолти или само црвени или само зелени. Значи, вие црвениве апсолутно секогаш се паѓаат. Ги анализирав сите, мислам, едно... Но тоа само ти знаеш дека црвените се само паѓаат, пошто ја, пример, како корисник, не знам што ти значи само жолти, само така, зелени, така, само црвени. Во право си, и го имав пишано тоа во пост на групата таму, ама треба и тука да се додаде, да знаат луѓето. И тука, например, ете некои колоквиуми, така на така, од стари години. А тука може да прашања. Да, буквално испити, на... поранешни испити кои што се имаат десно. Например, јас што си правев, си ги принтав овие, си пробав да си ги решавам дома, за да видам дали сум спремна или не. И сега, многу е слично тоа што коуч у ствари го прави, само многу, со многу да, поголем да. Алгоритам и... Ти уште тогаш си го имало ова, да речам, у глава и па си сакала да реши некој ваков проблем, дека да. И тренираш луѓето да направат нешто. Па фактички, ствари, ние ствари спуштивме еден исто така дел од приказната, паралелно на тоа кога се вработи во артистика, јас ствари ја отворив првата моја фирма CodeNight, што исто беше поврзана со учење. Значи тоа беше многу... како да кажам, аматерско направена академија, тоа ствари како ја отвори фирмата. Сакав да држам часови по на финки, по некои тешките предмети, зашо гледав дека луѓето го прават тоа. Ама во тој момент моите беа како, е сега како, ке земаш пари на рака, сива економија, не е тоа добро, вака така. Цап, утре ден таа фирма отворив. Ете, легално ќе биде. И ја пренаменив, да речам, во тоа да држам курсеви за... дизајни за програмирање. Офлайн истерав, или онлайн? Физички. Физички. Фактички имав канцеларија, што беше карши мојата канцеларија од артистика. И, уствари, да речеме, кога отидам на факултет, кога отидам во артистика и на вечер беа само часовите за CodeNight, нели, попладне. Вечерни часови. Да. И, сакам да кажам, општо работиве што сум ги правила се доста на тој истиот пресек на технологија и учење. Па и коуч многу се поврзува со тоа. Браво. И колку време го држа CodeNight? CodeNight... Завреши тоа? Мислам дека од прилика една година макс беше, со тоа што траја, мислам дека по 2 или 3 месеци курсеви. Значи, прво држав еден за програмирање и еден за дизайн. Многу аматерски, значи, ќе повторам, ако некој ме знае од таа ера, тоа е. Но, во секој случај... во тој момент, усвари, уште немаше ни Brainster, немаше Академија, усвари, еднаш и со Петер, мислам дека седнавме баш да збориме, он ваѓа тогаш почнуваше, па не знам како беше ситуацијата, ама сватив дека усвари многу потешко да затвориш фирмата, колку што е да отвориш, тоа е една работа што ја научив, значи тие процедури траја со месеци, ја отвори во еден ден фирмава, ама затворањето беше многу
Да, пошто ние преку Digital Hub отвараме фирма и доста луѓето ме прашаа а која е процедурата да затвориш фирма. Така да некој од наредните видеа и ќе го обработам тоа или ќе викнам адвокат на подкаст, добре, да, за да може да им се објасне која е целата процедура и како треба да ја поминиш. После тоа, значи после Codenight, тогај се префрли во артистика или паралелно? Не, паралелно беше, ама свати фактички тогаш бе в парт-тайм в артистика, затоа што има факултет, артистика и Codenight, и после го сватив дека дојдов еден момент каде што окей, јас не можам да се мултиплицирам, ама можам да, пример, вработам луѓе. Тоа ми беше следниот чекор на развој на Codenight. Ама во тој момент сватив дека ми е многу поважно ова со артистика и дека видов дека има потенцијал таму да учам многу, дека сепак сум во тој момент многу аматер во водење на фирма и во тие работи. И ми требаше уште малку да научам, за да можам да се осеќам горда на тоа што го правам, а да не ми биде сеа ева како што ми е, леле, колку било тоа, да речам, аматерски направено. Така што, наместо да вработам луѓе, решив, нема да го продолжам ова, ќе ја затворам фирмата, па понатака во животот ќе имам нешто свое, кога ќе имам повеќе искуство. И тоа е едно прашање што ме прашуваат обично луѓево. Баш имаше една дискусија во нова гимназијава еден настан кај што бев, дали одма после средно е добра идеја да отвориш бизнес? Не знам, ајде ве ти што мислиш прво за тоа прашање? Бе, ја мислам, секој момент кој ќе се почувствуваш дека можеш да водиш бизнес, па макар и да фелнеш и на секој му препорачувам колку што е може порано да почне со било каков бизнес. Ти многу работи се учат по пат. Ке научи од тоа. Нема некој што може на YouTube видео да му ги објасне сите тие работи или некој ментор или било што. Тојка не пробаш се. А и после пример кривоќи ти ако па нешто не пробаш. На мене ми се е случувало за некоја работа, пример да немам храброст во моментот да направам, па после да ми биде криво за што не сум ја направил. Така да, најубаво е пробај, види и мислам дека ја, ако се земам ја, себе ја, некој бизнес и мали правам уште од 7-8 отделение, ја визит карти правев, цединја режев со музика и продавав на школските, мислам, некој кој си има некој дел што сака да праве цел време некој бизнес и си го има може и вродено на тоа. Да, ја монистри продавам. И правев од монистри така како алки и ланчиња. Тоа беше, да речеме, во четврто одделение, ама цел време треба да видиш што е тоа што ким се свиѓа на луѓето и да се пробаш. Да. Затоа мислам дека сега не мора формално одма да почнат фирма да регистрират и тај целиот процес да го прават. Окей, е на старт. Пробај прво за да видиш ке ти одери и макар и нели да кажеме на црно да е. Да прават некои, не знам, огромни далавери, средства и трансфери. Ако видиш дека ти оде добро, окей, тогај легализирај целата работа, направи. Ама пример тева како сакаш да пробаш часови да дреш на некои, не скрос може на крајна, не, да, скрос можев да држам можеш часови. Можеш да почеш, нека се нека стигнат 100 апликации на луѓе, па тогава регистрирај пример фирмата. Валидирај прво работата. Пошто онака може енергија многу да ти земе пример целото размислување околу тоа што ќе биде и како ќе биде ако регистрирам па фирма, па после што треба да направам за да ја избришам и слично. Така да јас сум на секој таква препорака му давам, нека проба, нека се проба, па после ќе си најде точно што треба да направи, кога треба да ја регистрира фирмата и како да ја движи натам. Така. Така што не знам од кај тргнавме во оваа дискусија, мислам дека ме прашуваше околу тоа, аха, почнав да го кажувам тоа со коуч дека може и да се користи пример за спремање на некаков тип на сертификација или екзем, испит и дека бидејќи ти го оптимизира времето. Значи ти кажува, еве да речеме треба да полагаш испит на нешто што има 900 страни. Да. Така. И како знаеш дали си спремен?
Како знаеш што знаеш, што не знаеш? Како знаеш на кој делови да се вратиш? Ти нема се цело време од почеток да го читаш истото. Да. Така, устварно, гледам многу грешки кај луѓе што сум учела со нив, да речеме, дека цело време се враќаат од првата лекција и да, таа првата лекција ја знаат. Да, поминеш го еднаш кај материјалу и после па од почеток. Да, ама не работи така мозокот. Значи, мозокот вториот пат кога се враќаш, ти го скимнува само. Не ти го чита реално, не ти го разбира реално, туку, аха, го препознам ова, го препознам ова. Ама не можеш да го репродуцираш. Значи, многу е различно кога ќе треба некој да те праша прашање на материјалот, а ти да го кажеш од мозок, а друго е ти да го читаш и да речеш, а, го знам ова. Мозокот те лаже, го препознаваш, не знаеш дека го знаеш. И заради тоа, например, за учење, најубаво со study buddy. Значи, со некој што ќе ти спрашува, да ти да треба да го кажеш тоа што треба, најблиску да се симулира до реалниот тест. И тоа, ствари, со коуч муабетот е дека, например, за овие што се има различни сертификати за одредени професии или за било што, тоа е еден бизнес, мислам, маркет на кој што планираме да навлеземе следно, B2C сегмент, каде што ќе можат луѓето коуч да им помогне за најмал рок да се спремат за одреден сертификат. Кажи ми, 2022 година, каква ти беше? Ја те запознав, ствари, 2022 на стартап викендо, прв пат мислам, у Охрид, шо беше, и от тога и те знам, онака, и цело време на сите настани, дека одам и дека се движам, се гледаме и знам дека турбо ти е 2022. Да, да. И на крајот една годината, шом си изберена и за у топ 10 IT предприемачи, значи 2022 ти е била топ година. Така да, и малце ретроспектива на цела година да направи. Така, еве, цело шо малце само као пополнам гепот помеѓу, окей, го формираме коуч како да, компанија. Во крајот на 2019, значи 2020 работиме турбо на продуктот. Тоа е главната цел е, имаме маркет ресерч, состаноци со експерти, со баш и преко Howitzer пристапивме до многу-многу луѓе кои што стварно ни кажа, значи индустрија експерти, од кои што собравме knowledge и да знаеме што треба да градиме. Така што 2021 и 2020 го градивме турбо продуктот, маркетот го дефиниравме, сите тие работи. Во 2021 во декември добивме првата инвестиција. Пред тоа ние инвестиравме наши средства, добивме од X Factor 100.000 евра како пресид инвестиција. За да во 2022 го powernat тоа што ќе се случи, односно лансираме во март официјално и почнуваме агресивно да речам да пристапуваме кон клиенти и успеавме да клоузнеме 4 компании што да речеме во B2B светот многу sales cycle-от е многу голем. Значи не е исто како некој да ти кликне на сајтот buy now за $5, туку тоа се големи корпорации. Значи најголемата корпорација има повеќе од 5000 вработени. Значи имаме многу нивоа на менеджмент што треба да се одобрат, па правни служби, long term договори. Така што тоа е, да речам, за мене најголемата точка е најголемот момент да поместиш од 0 во 1. А ние успеавме ете од 0 во 4 годинава. И баш ете сега имав еден ретроспективен пост каде што објавив дека имавме и рекорден ден со значи стигнавме за неколку месеци до над 1000 корисници и сега активно го користат компаниите да ги унапредат своите вработени. Гледаме многу интересни статистики во системот каде што луѓето буквално и кога не е побарано од нив и ги играат игрите, ја користат апликацијата за што им е забавно. Тоа се игри што на некој начин ти даваат позитивен фидбек. Еве пример во една од игрите се тркаш со друга кола која вози побрзо од тебе. И единствен начин да ја победиш е да одговараш точно на прашањата. И тоа влијае доста психолошки на competitive spirit алудира кај луѓето да
сакаш да го правиш тоа. Ја помислив дека прашање и чекбоксови само ставаш и... Не, да... не, игрите се направени на тој начин да бидат сами по себе интересни, а прашањата, иако се, значи, во сите игри има прашања, ама се направени да бидат забавни. Значи, има луѓе што буквално во недела на вечер, например, ја користат апликацијата, иако никој од тоа, од нив не било побарано тоа. Супер, прејако е тоа. Кажи ми, ај, искуството со X Factor како ти е, пошто ме следат и доста стартапи и луѓе што сакат да добијат инвестиција. Така. Како пример, ги убедивте X Factor за да инвестират у вас? Епа вака, прво апликацијата имаше процес. Значи, акселераторите обично функционираат на open call, каде што, нели, имаат средства, добиваат апликации и они имаат одреден формат на апликацијата. Прво, многу е важно да ја разработите, ги разработите убаво прашањата што се на апликацијата, затоа што врз основа на тоа они преседуваат дали поминувате во следна фаза или не. Значи, дури некои работи да не се разработени од бизнисот, тука е моментот да ги поправат тие фалинки. Например, ако немате go-to-market стратегија или ако сватите дека немате што да се пофалите, дека сте подобри од конкурентите. Може би тука е моментот да смислите нешто, што еве да речеме, ке го развиете со помош на, на инвестицијата, ама мора сите од тие прашања да ви бидат издржани, одбранливи и реално ако да се ставиш во позиција на некој друг да го чита тоа, да, да биде како што треба. Ти го презентираш или Александр? Јас, јас. Фактички процесот беше како прва рунда, па втора рунда долга апликација, па демо деј, каде што сите стартапи, 10 стартапи што беа да речеме шортлистед, сите презентиравме пред сите четворица бизнес партнери на X Factor акселераторот и стручна комисија, значи они фактички донесоа уште луѓе со кои што се консултираат за различните гранки од бизнисот и потоа почна процесот на преговарање. Е сега процесот на преговарање е индивидуален за секоја компанија, затоа што општо акселераторите имаат одредени, не само нашиот, значи сите акселератори имаат три, имаат одредени terms, кои што, да речам, за некој од нив се мора така да биде, а за некој од нив има простор за преговарање. Значи треба тоа да биде партнерство што е добро и за двете страни. Да. Така што... Еве, ако аплициравме во март, во декември веќе инвестицијата легна. Значи, има долг процес. Не е тоа нешто што се случува така брзо. Мора се пак ти да имаш како да преживееш до моментот до каде што... Тоа баш сега да те прашам колку време траја тај процес и како поминавте тај процес. Ама добро, веќе сте имали, нели, фирма... работете аутсорс и други работи, познат ми е да, да. Тај концепт. Дали траже од вас да имате веќе proof of concept и нешто валидирано или упадна на идејата и концепт? Не, се бара, значи да се има нешто, да се покаже дека има и интерес од страна на маркетот и дека имате нешто направено, но различно е тоа за сите стартапи, бидејќи реално е во случајов на X Factor, ако го разгледаме нивното портфолио, значи ги имаат поддржано Vision Dynamics, Vice, Brumel, да, NAS и Elo Design. Значи фактички пет стартапи, од кои што само два се IT. Значи они фактички си имаат некој си експертиза во потрадиционални бизниси и на некој начин инвеститорот го бира тоа каде што може и да помогне. Така што во IT сферава беа донесени екстерни експерти за да ги посоветуваат дали ова што го кажуваме навистина држи вода, значи за некои работи за кои што тие сепак не можат се да знаат на планетата како да. Работи. Ама дали имаш чувство дека акселераторите во Македонија се понашат како да се сит инвестиција? Ја барем некој ше имам такво чувство дека тражат превеќе работи, а уствали акселератор и самата дефиниција е оно бизнес у најрана фаза да го фане и да, да го стигне до таа позиција. Сега имав такво чувство, пошто имам разговарано со повеќе луѓе што имат
пичирано на разни места и оново по прашањето што ми поставува, гледам дека оново се траже како доста по-високо ниво они веќе да имат стигнано у бизнесу. Па ја некојаш знам и да ги посоветувам од странство веќе да си барат инвестиција у некоја пресид рунда или слично. Се бара, реално се бара доста, значи јас го имам сличното чувство дека на некој начин треба и на по-ниска фаза да има кој да инвестира. Значи во овој момент нема кој да инвестира во Македонија во таа идејна фаза, каде што уште не се има ништо склопено или потврдено. Да, ги имаме, не знам, Twitter стартапува и може би тој тип на повици, каде што сега нели дозволија и да се аплицира со тимови без да имаш воопште ни компанија формирано. Да, ама и акселераторите мислам дека се производи од фитера, пошто да, дел од се средствата се таму и баш затоа мислам дека они треба и да им се овозможи многу поголем буџет на нив и да им дозволуват и на средношколци и на дечки со оно идеја и со проект со некоја мал степен на тим да го препознаат кој стварно има нери потенцијал и да им дадат шанси и они да ги помагат. Да не чекат да биде тоа многу да, поврна фаза. Мислам дека тоа е сфери некако синдром на Балканот, каде што губим слушното и овој од други стартапи во, пример во Србија, вака што сме се запознавале, дека прекасно сакаат инвеститори во од нашиот регион да се вклучат, кога веќе ќе биде успешно, а прашање е дали веќе може, а сакат по истите услови како, демек, како да било на почеток. Ама, јас, да речеме, моето искуство, еве, со X Factor акселератор, можам да кажам дека е позитивно, бидејќи сепак, кога нас не требаше, се реализираше целата постапка, иако беше, да речеме, долготрајна. И ни овозможи да можеме да отпочнеме со... Баш супер, за X Factor имам слушано на ептен добри зборови. А мислам дека си единствениот отвори акселератор што ги има реализирано сите инвестиции. Фактички ги има комплетирано проектот од Фитер, бидејќи имаат квота, нормално, значи имаат одреден број на средства и треба да ги вложат сите. Сега нема фаќета за збор, оваа информација треба да се провери. Како и да е, имам нели конекции и со БАУ и со други акселератори, не само од кај нас и од странство. Разговарал сум и бил сум на состанки у Илевен, у Бугарија. Знам од прилика тука на регионот како размислуват и како ги назват кај нас, сакаше акселератор да влезе у бајкомбјутер, ние веќе имавме 2 милиона корисници. Значи, и ревенју генерираш, и валидираната идејата се е, не е тоа за акселератор. Мора да веќе за инвестиција. За се сванат некои работи, ама окей, надевам се дека ќе се предвижат работи и дека исто фондо за иновации треба многу повеќе средства да дадат. И верувам дека од 100 компанија една ќе излезе што ќе може после да ги со данок сите, и се да ги врне сите средства и тоа е единствениот начин у кој можеме да одеме понапред и да останат паметните луѓи у Македонија. Треба и едукација, значи многу од еве и да речеме бизнес ангелите или други луѓе да речеме што... Па има ли бизнес ангели во Македонија? добар коментар, окей, се согласувам. Ама во принцип да се разработи тој сектор. Значи, реално има луѓе што располагаат со капитал, што можат подобро да го вложат отколку што тоа го прават сега или не го вложуваат на некој начин. Така. Па вложуваат у некои стандардни бизнеси. Не знам дека знае како овај ќе го купе овој и ќе го препродаја за толку или некои стандардни работи. Нема у технолошкиот дел у IT сферата некои баш бизнес ангелите, знаеме дека се инвестирале некои, нема, ја не сум чул. Ама треба да има, бидејќи тие се тие, кога има повеќе опции за инвестирање, ќе се подигне нивото на сите. Обштеството не е такво, тие луѓе што се моментално доста богати, пример, у Македонија,
мислам дека на друг начин ги имат стекнато парите и они не се толку и технолошки развиени, мајндсетот не им работи на тај начин, за да они го препознаат потенцијало и некој дел од тоа. У другите земји, дека сум разговарал посебно по скандинавските земји и мене конкретно у Холандија, се ми викале да го префрлам бај компјутер тамо целосно и да се преселам и да ми дадат виза. Друг е начино и сум разговарал директно тамо со бизнес ангели. Тоа е друг тип на луѓе што средствата ги стекнале со продавање на некоја IT компанија. И они имат доста познавање. А кај нас луѓето што го држат поголемиот капитал се од транзиција, од некои други бизниси. Така да, имаш право. Тешко е тоа да се смене барем у блиска иднина. А што ни е чарето тогаш? Чарето ни е според мене такви установи да е, како фонд за иновации и технолошки развој, да има доста повеќе, да има многу повеќе акцелератори и да доваѓат тие институции да до нас луѓе од странство дека ќе не едуцират нас. Mm. Тоа мислам дека е главната работа. Мада ај за едукација можеме да научиме и од мастер-клас, и од YouTube, и цека. Мора ние да почнеме со проблемите тука сами да се соочуваме. Не е работата ние да чекаме се странски инвестиции и некој странец за да доваѓа. Има потенцијал, има паметни луѓе од тука. Не давајте да си идат тие луѓе од Македонија, нека креират тук. Треба да створе убава бизнес клима, дека ќе може от тука да се продуцира. После тие IT компанији ќе отворат тука 500 и 1000 работни места и ќе плаќат 1 тон пари на државата у дел на данноци. Мене тоа ми е едно од целите. Значи, јас да успеам, сакам јас да бидам тој што ќе ги поддржува следната генерација на стартапи тука. Значи, ја и подкастот го правам на еден начин за тоа. Моето искуство до сега што сум го надел и луѓето што сум ги запознал, пример како тебе, што знам дека имат потенцијал, чисто да земат, да им кажат на другите, да видат дека не е тоа толку страшно, дека не е толку невозможно да се направи. Да, може малце потешко од Македонија, ама па тука сме ние за тоа, за да пробаме после. Ние сме нова генерација на луѓе. Ние треба да се избореме, нели, на крајот дено, за да ги сменеме тие работи. Мора некои институции така да почнат да функционират како што треба и ние да се бореме за да биде по-добро. Ако така, ставаме така се и, нели, викаме, е, ово е така и ајке си го оставаме така. Лелекањето не помага, да, на крај. Или да викаме, ајке се преселеме те у Холандија, у Германија или било дека ради тоа што е по-добро там система, така нема да го решиме тука никош, ова е проблем. Да, дефинитивно се согласувам. И, значи, ако има некои, ете, прашања, ако можам на некога да помогнам, слободно пишете ми, не знам, на LinkedIn, ете, или било каде, ако има нешто што од моето искуство ви интересира, да можам да пренесам. Пример, значи, пич деко што го имаш, пример, пред X Factor, можеш и да го споделиш, да речеме, со гледачите? Можам, сега во секундата. Не, не во секундата. Пример, у description да ставаме линк, може, за да видат сите што треба да имаш спремно, за да презентираш пред акселератор. Може. Што од наредните видеа исто планирав да направам некој, дека ќе објаснам ја мојот пич дек за бај компјутер и за што сум го така направил и што сум добил со него. Така да супер би било те и вакај од некој друг стартап да им ставам на тие што не следат, да погледнат пичдек и да видат како изгледа како тоа. Како изгледа тоа ути. На некој име непознато или гледат некои странски пичдекови и сега не им е јасно тука како да ги поврзат така, некои така работи. Важи, ќе го разгледам, нашиот пичдек, ако има нешто што е, да речам, како да кажам, confidential, ќе отргнам, ама ќе го објаснам што треба да стои на слайдот. Апсолутно, на тоа сакав да кажам. Ако некои проекции, бизнес или нешто такво се сензитивни, можеме тие, нели, да ги тргнеме, ама само да ставаме да знаат на тај слайд треба да има тоа и да го убедеш инвеститоро со тај таа информација дека ти држе вода бизнисо. Така е. Дефинитивно може да направиме таква работа. Исто сакав да кажам,
за 2022-а, тоа што го почнахме муабето, да. Дека сепак ете клоузнахме уште една инвестиција од фондот за иновации. Таа моментално е во ТЕК, значи го тераме тој проект. Така што имаме ете одреден runway пред нас. Имаме одлична агенда за 2023-та и сега е влегуваме во некоја фаза каде што ги имаме првите клиенти, првичната валидација, затоа што продуктов е спреман за странски пазар иницијално. Значи мислењето од експертите што ги добивавме, анализите на компаниите што ги правевме, па и буџетите, значи пазарот е спремен за нешто вакво во Америка. Тука треба да правиме едукација прво, зошто им треба нешто вакво, а таму веќе знаат дека го имаат проблемот, да. Знаат дека ова е едно од потенцијалните решенија, само бараат веќе конкретен софтвер што може тоа да им го даде. Така што на себе тоа ни беше едно од пречките. Ние стапиме во контакт со огромни фирми од Америка, со General Dynamics, со Citibank. Ја бев многу искрено позитивно изненадена дека тој што е Head of Learning на Citibank прифати да има состанок со нас од cold mail, значи само поради тоа што тотално се поклопуваше ова што го правиме ние со научно докажано нете методологии, microlearning, adaptive learning, spaced repetition. Тоа се трендовите што сега ќе биде во learning and development. Тоа на некој начин се смета за cutting edge и тоа што он го, него го интересира. Он кога го види нашиот продукт, зборовите што ми ги рече беа: јас го имам пробано вашиот компетитор, еден од компетиторите Axonify, што прави милиони буквално, значи валуацијата им е crazy. И ако ова што го имате вие работи така како што викате дека работи, ова е три пати подобро од тоа. Мислам, на некој начин, они се огромна банка со 200.000 вработени и единствениот проблем, да речеме, од нивна страна со имплементацијата беше дека нивниот тип на контент не одговара на microlearning. Тоа им било тоа што го заклучиле од да. Пилотот. Ке, ај, доста бисна работа, пошто кажам и за X-фактор и за фитер. Е, кажем искрено, со уплатите и со работите, дали се на време и како се движат. И тоа сакам да го прокоментирам за еден стартап, пошто може луѓето и гледат работите од другата страна, а не и гледат од нашата страна кога се работи со стартап. Окей, фактички... Првиот дел од значи прва инвестиција ни беше со X-фактор. Добро. Како функционира? Со, ни... со две транши. Значи работи. Кај ни 25 со 75, така ли или не? Мислам 30 со 70, дека значи фактички 30% доаѓа од самите нели основачи на акселераторот, 70% доаѓа од фондот. Ама самата инвестиција е поделена на два дела. Добро. Прво 30.000, па 70.000. Ама добро. И сите и тие две се поделени нели меѓу нив, така со решио. Временски окей беа или се каснеше? Првата уплата беше целосно на време. Добро. Втората уплата, делот од X-фактор што беше, пошто пак се поделени, беше на време, а од фондот каснеше поради промената најверојатно во лидершип. Значи, ние го фативме тој период, каде што во 2021 беше Коста Петров, и понатака се смени директорот и тој период, баш кога ние требаше да добиеме исплатата, се правеше прво предавање на одговорностите. Добро, ама ние како стартапи, примерно, нас не треба да. Тоа да не зане... Ај, може ли еден стартап, значи ние сме фокусирани на growth, како да донесеме повеќе луѓе, секој од стартапите у минус работе правиот период. На мене не ми е јасно како не сваќа тие институции дека на стартапите најбитна работа што треба, ако се нафаќа некоја институција да помага, да биде на време. Да, да, не, тоа дефинитивно е извор на огромен стрес за основачите и буквално може целиот стартап да го пропадне тоа. Јас знам 10 плата, стартапи што веќе да се пропаднани ради... Тие работи у Македонија што се случува, што цело време некој се менја, некој се става, значи тоа мислам дека е огромен проблем и тоа треба да се реши. Ако треба прв квартал да се почне од не знам први јуни, треба од први јуни. Да, не, дефинитивно. Вие у тимо ако имате вработено уште 4 луѓе што ќе работат на тај проект,
Имаме, тоа е проблемот, што на некој начин... Тоа сакам парите... да ги дискутираме проблемите ние тука. Да не е се дека розово е кај нас. Не е се розово, дефинитивно. Знаете што е најголемот проблем? Збораме со странски инвеститор. Сака странски инвеститор да инвестира во нас. Не прашува колку runway имате, така? Колку месеци runway е, нели, колку месеци можеш да издржиш со моменталните трошеци, со парите што ги имаш на сметка. Како јас да објаснам колку runway имам, кога не знам дали ќе дојдат на време парите или не. И се тоа е многу голем проблем, што е мене лично нас не се случува, каде што ако не можеш да рачунаш на тие средства, што може да се случи? Може следно да се случи. Почнуваш ти преговори со инвеститор, тоа трае. Значи трае може би и 6 месеци. И ако не се случат исплатите на време, значи, апсолутно немаме како да ја поделиме плата. Ние сите средства сме ги ставиле таму, нема од каде да се извадат. И што да му речам на тимот? Кај мене ситуација случува, ние добиваме на повик, треба да се почне од јануари, февруари, веќе ги имам CV-ата, веќе го имам тимо, веќе имам и договорен инвеститор од Америка, шо вика, ако ти обезбедеш 200 000 евра, ја ќе дадам уште 200 000 евра за да се отпочне работата. И пример, целата работа се касне до јуни, до јули и пропаја. Не треба ние тоа да го дозволиме. Значи, како стартап заедница, мислам дека треба да се освестиме еднашка и некои такви работи да не чекаме некој друг да не ги реши на нас. Ако е кај мен проблем, ако сега гледаме дека и кај тебе е проблем, а и уште 10 луѓе имат искомуницирано со мене дека тоа им представува огромен проблем, треба да седнеме некаде и да разговараме како да најдеме решение за тај проблем. Пошто вака, стварно, испаѓа дека почнуваат да ја загушуваме целата стартап сцена со вакви работи. На некој начин фондот е од една страна единствениот извор на средства во Македонија за стартапите, значи тоа мораме да речам да го признаеме дека као реално кој друг инвестира? Никој и онака така. Нема кај нас таква ни култура, дискутирав претходно каков тип на луѓе и нема големи инвеститори, пошто и судството ни е на ново лошо да речам ниво, не ќе ни они ни да дојдат тука голема инвестициска компанија, пошто не се чувствува сигурна за нејниот капитал. Едно со друго е сврзано, ама треба од некаде да се почне. Фондо... Може да се почне од тоа, да, се согласувам. Добра барем... работа, ама мора по-добро да се екзекутира. Мислам дека и 20-та година истото мислам. Да, дефинитивно. Окей, мислам дека ово е супер завршеток за денешниот подкаст, така да надевам се дека ќе имаш уште поголеми резултати следната година и ќе може да издискутираме и да навлеземе на некои по-детални финти за cold mailing, за некои growth hacking трикови и слично, за да им пренесеме на сигурно, младите. Сигурно. Фала уште на што ме покани и се гледаме во наредна гледаме се.